Во студиото на Здраво Македонија, по 9 часот, се дружиме со Деспина Петровска, председателка на Сдруженијето До бебе по патот на инвитро, Горан Поповски, ајурведски терапевт и Мила Карадафова Ангеловска, извршен директор на Центар за младински активизам КРИК. Останете со нас до 11 часот. И еве на повторно во студиото, уште еднаш да ви посакам добро утро сите вие кои што сега се вклучувате. Не видовте и мене и Александра заедно изутринава со вас. Последен работен ден за оваа недела, но и последен ден од месец јули, бидејќи денес е 31 јули. Верувам дека убаво ќе завршиме оваа работна недела, бидејќи имаме одлични гости, одлични теми, како и секое утро, но пред се да ја поздравам Александра уште еднаш, иако се видовме, добро утро пред гледачите и гостите. Така, Бисера, поздрав до тебе, поздрав и до гледачите. Еден час се дружевме со темата во 8 часот, но сега час и половина ќе се дружиме со гостите кои што ги обединуваме од различни профили, но одлични интересни теми кои верувам дека ќе го задржат вашето внимание и овој петок. Како што ред да се ги поздравиме уште еднаш. Така, Александра, да ги поздравиме нашите гости. Веднаш до мене Деспина Петровска, председателка на Сдруженијето До бебе по пат на инвитро фертилизација, кој безбедува поддршка за парови кои се борат за жал со неплодност, организира советувања, едукативни настани и се залага за подобрување на условите за биомедицинското подпомогнато оплодување. Деспина, добри ни дојдовте. Добро утро на вас и навистина ни е чест да што можеме да гостуваме и да кажеме нашите иницијативи во сутринското кафе. Така е, сутринското кафе, сите ни побаравте кафе, одлично ќе го започнеме ова утро. Горан Поповски, ајурведски терапевт и основач на организацијата Ајурведа Македонија, добро ни дојдовте. Добро утро, благодарам за поканата и секогаш сте, секогаш да ги луѓето да можеме да ги информираме кои се новините и за животот и науката за животот. Така, ќе зборуваме за ајурведата, можеби оние кои што не слушнале ќе научат нешто ново ова утро. А веднаш до вас госпоѓата Мила Карадафова Ангеловска, извршен директор на Центарот за младински активизам КРИК, а по професија сте психолог и психотерапевт под супервизија. Добро ни дојдовте. Добро утро, благодарам многу за поканата и навистина ми е драго што ќе се дружиме следниве час и половина, така да, и драго ми исто така што имате интерес за отварање на една вака важни теми. Да, важни теми секогаш имаме на утринската Здрава Македонија, па ета веднаш би започнале со вас она што е актуелно, ново, но и она што се случува во Центарот за младински активизам КРИК. Некаде од 20 мај започна нов проект насочен кон поддршка на активностите во Центарот за окупациона терапија КРИКНИ, кој е поддржан од град Скопје. Всушност станува збор за лицата кои имаат попреченост над 18 години да продолжат да добиваат бесплатна стручна помош, креативни работилници и активности за една поголема вклученост во целата таа заедница. Па од тука да накратко, Мила, само да ги запознаеме гледачите за Центарот за таа окупациона терапија КРИКНИ, кому е намената? Споменавме дека е за лицата кои имаат попреченост, а се полнолетни. Центарот за окупациона терапија КРИКНИ функционира уште од 2022 година. Го отворивме заедно со општина Кисела вода, која што ни го даде на користење просторот на местната заедница кој што се наоѓа во Црнича. Во тој момент ние работевме на проектот за деинституционализација и за поддршка на преселување на лицата од специјалниот завод Демир Капија во Скопје. Тоа беше периодот на да кажеме последните чекори на деинституционализацијата во Македонија или моментот кога полека се пременуваше од живење во институција во заедница. И како дел од тие активности имавме можности да малку го реконструираме центарот или местната заедница сегашна, за да може да се понудат и повеќе активности во заедницата и за овие лица кои што се селат тука, меѓутоа и за сите оние останати кои што живеат во Скопје. Така. И така започна приказната и соработката и со општина Кисела вода и со целиот процес. Го адаптиравме просторот соодветно, започнавме со активности од окупациона терапија и во текот на овие 4 години центарот веќе активно работи. Оваа година проектните активности се финансирани и поддржани од град Скопје преку нивниот јавен повик кој што го има за финансирање на социјални услуги.
И активностите се моментално отворени за лица над 18 години, без ограничувања на возраста понатака. Секако правиме проценка од кога веќе ќе се изрази интерес за доаѓање. И може да дое било кое лице со било каков вид на попреченост и може да ги посетува активностите секој понеделник, среда и петок од 10 до 1 час наутро. Така. Тоа ќе ве прашав за каков вид на попречености, но рековте без разлика. Без разлика, да. Откако лицето ќе изрази интерес за вклучување, се доаѓа, правиме проценка, заедно со колегата, окупациониот терапевт, он прави проценка, разговараме дали е соодветно видот, начинот на вклучување. Значи, 99% од лицата кои што дошле на проценка, понатака продолжили со активности да бидат дел од центарот. Така. И сега некако спонтано доаѓа прашањето за какви активности станува збор, односно што е она што им го нуди вашиот центар на лицата со попреченост. Така. Јас си би додала колку се охрабруваат, бидејќи од 2022 споменавте дека постоите, колку се охрабруваат да ви се обратат, да ве посетат и каква е проценката, какви се попречености имаме, не само во општина Кисела Вода каде што работите како центарот, туку и општо. Така. Па општо секаде е различно. Кај нас има најмногу лица со интелектуална попреченост. Најголем дел се лица со интелектуална попреченост, меѓутоа постојат сите други останати, сензорна, сетилна, или оштетување на говорот, на видот, на слухот и слично, дали е целосно оштетување или е нели делумно, интелектуалната попреченост сама по себе, физичката со потешкоти во движење и слично, така да сите различно. Кај нас најмногу се лица со интелектуална попреченост, има некојаш и со комбинирани пречки кои што знаат да дојдат. Активностите се во насока на прво самата личност, така да се прават и планови за секоја од личноста и се размислува и се работи во насока на што е тоа, на што ќе се случува и следниот период. Меѓутоа се често насочени кон уметност. Изминатиот период работевме многу градинарски работилници, така да и садевме. Да, така да сите можни и проектни активности кои што и КРИК ги работи, гледаме да ги вклучиме во активностите во центарот со цел идеја зголемиме и понудата на активности. На тој начин и учесниците што се таму имаат можност да посетуваат и програми во странство. Например, сега во јуни само што се вративме од младинскиот инклузивен камп во Шпанија, сега се спремаме на 5 август одиме за Охрид, заедно со целата група, така да освен сето она што го прават во центарот, дополнително може да учествуваат на ваков вид на едукативни и образовни активности кои што се финансирани преку програмата Erasmus+. Така, колкав е вашиот капацитет? Колку лица со попречености можат да доаѓаат кај вас? Така. Па моментално доаѓаат некаде да кажеме 15 на лица, а меѓутоа имаме капацитет уште за дупло доколку се користат двете простори. Така да ако се користат двете простори, дополнителен кадар да речеме, тогаш би имале за дупло капацитет. Имаме и волонтери од странство кои доаѓаат преку програмата Европски солидарен корпус, имаме една волонтерка и од Мировен корпус, исто така имаме и практиканти од факултетот Хан во Холандија, така да имаме и самиот центар, има и поддршка од сите овие волонтери, така да освен окупациониот терапевт, волонтерите се секогаш тука, организираат интересни активности за нив, прво се запознаваат, понатака прават нешто што има на сите интересно, некојаш со тоа интеркултурни приказни што треба да се раскажат дополнително можеби, особено за оние кои што се од надвор од границите, но да ги вклучиме и останатите гости. Горен, верувам дека голем дел од гледачите за прв пат слушаат можеби за ајурведата, иако долго време постоите и обстојувате во Македонија и го нудите она што значи ајурведски третман и потреба која што се јавува. Па ајде објаснете, приближете ни го граѓански. Така. Зборуваме за наука која што е стара ни помалку, ни повеќе околу 5000 години. Јас векам само малку, нешто повеќе. И тоа е всушност самиот збор, ако пробаме да го преведеме, значи дека говориме за наука за животот. И затоа кога опфаќаме, кога говориме за ајурведа, всушност ние зборуваме за сеопфатна наука која што ги согледува сите нивоа на живеењето. Не е само здравјето, за кое што сите најмногу сме исплашени некако, особено кога нели ќе дојдат вакви заболувања, маларија или кога е нарушено, бидејќи ајурведата ги поставува нели основите на медицината, да кажам,
И од незе потоа се произлезени сите медицини, потоа се произлезени традиционалната кинеска медицина, па се до ден денес која што е, нели ја знаеме, конвенционалната медицина. И всушност, кога е настаната самата наука, настаната е бидејќи човекот има живеено во природа. И оттаму сите работи и сите, да кажам, третмани, сите услуги, се што нудиме, па дури суплементацијата која што нудиме, се билни. И се сосема природни и прифатливи за секого. Секој може да ги прифати и нема, например, никакви отстапувања или во било кој дел да му кажеме, например, не можеме да помогнеме. И оно што не издвојува, да кажеме, од другите медицини е што ние всушност се занимаваме со причината за настанокот, што е многу поинакво од, нели, да ги решаваме последиците. Ублажување на проблем. Ете така. И кога ја знаеме причината за настанокот на заболувањето, односно на дисбалансот, ние веднаш можеме да примениме и точно да дадеме конкретни предлози како да излеземе од таа состојба, односно како да се излекуваме и така натаму. Значи, говориме за една древна, многу древна наука, која што уште и Александар Македонски, кога бил на Индија, сакал да ја донесе, но секако било безуспешно. Можам да кажем, повеќе штета направил отколку корист, бидејќи ги земал книгите, но ден денес не се знаат каде се настанати и каде се исчезнати по пат. Така да говориме за една наука која што ги опфаќа буквално секој сегмент од животот, бидејќи настануваат од ведите, а ведите знаеме дека се првите записи кои што буквално се претпоставува дека се донесени од Бога и кои што сите, нели, ги опфаќаат и астрологијата, опфаќаат, нели, начинот на живење кој што ние го знаеме како фенг шуи, кое што, да кажем, во ведите се нарекува поинако. И буквално сите, дури и акупунктурата доаѓа од таму, да кажем, што кајна се обработува како марма точки или енергетски точки во нашето тело. Така да зборуваме за една наука која што, нели, има холистички пристап. Секако има холистички пристап и велам, се што се употребува, се што се прави во ајурведата е многу природно и затоа е многу лесно и прифатливо за луѓето. Како во момент кога сме обкружени со секојдневно брзо живење, оддалечени сме целосно од природата, голем дел од граѓаните речи се ни паметат кога последно биле на планина во природа или дишале чист воздух, може да придонесе за благодат на здравјето. Како во брзо време може барем да ни подпомогне и да не врати назад. Споминавте дека некогаш човекот живеел во природа, денеска живееме на асфалт. Значи, обкружени сме зеленило речиси и да немаме напедено живење, особено тие што живееме во град Скопје. Како истата може да ни помогне? Па, тоа е една од начините и она што ние всушност се трудиме да го допреме, да го пренесеме до луѓето и како. Како најлесно и како на едноставен начин да се вратиме кон себе. Бидејќи сите овие, да кажам, мобилни телефони што ги имаме, телевизии и така натаму, сите работи и начинот на кој што живееме не оддалечуваат од себе. Не оддалечуваат од природниот начин на кој што делуваме и живееме. Сите тие, да кажам, имаат своја реперкусија и ние најчесто тоа го нарекуваме стрес, го нарекуваме анксиозност, замор, депресија, се што денеска е. Но оно што е важно во ајурведата, бидејќи ние не ги генерализираме работите и не можеме да кажеме генерално за мене е тоа добро, за вас е поинако или за некој друг е, туку пристапот ни е сосема индивидуален. Оттаму, разликите кои што ги имаме ние од начинот на кој што сме живееле, па дури можам да кажем и брат и сестра или, нели, оние што сме многу слични, ама сепак сме многу различни. Зошто? Бидејќи не ги содржиме сите елементи исти што ги има и тој до нас или братот или сестрата. Како изгледа практично, Горан? Ете, доколку Александра кажа пример, живееме во стресно време, дојдаме кај вас со конкретен проблем. Имаме анксиозност, стрес, главоболки. Како конкретно може да помогне ајурведата? Така. Со каков третман? Пак велам, треба најпрво да се направи диагностика и согледување на кое, бидејќи кажав дека индивидуално се согледува, бидејќи може да собереме група на луѓе кои што имаат сите анксиозност и страдаат од анксиозност, но причините не се исти. Значи мораме најпрво да поразговараме, да направиме, да кажеме, кај нас е многу позната таа пулсна диагностика, која што всушност и нема врска со тој пулс, но се наоѓа во тој дел, во карпалниот дел се прави таа диагностика. Потоа се согледуваат, нели, други аспекти од живењето,
други аспекти од телото, како е тоа изразено и што ако има потреба правиме и прегледи нели по другите делови од телото и почнуваме да разговараме, да видиме која е причината и како можеме најлесно, бидејќи пак велам, зависи кој елемент е дисбаланс во телото, што е дисбалансот, која е причината и најчесто даваме препораки за здрава исхрана, даваме препораки за практики, техники на дишење, медитација, бидејќи и јогата, да кажем, е дел од ајурведата и тоа е практика која што ние користиме како, да наречам така да кажем, физикална, нели, помош за да можеме да си помогнеме во самото тело. Така, добро, ќе дознаеме малку повеќе во текот на целата емисија, па може нешто практично да покажеме. Можеме, зашто да не. Така, да вклучиме и Деспина во целата ова комуникација. Ве представивме како председателка на Сдруженијето До бебе по пат на ИВФ или инвитро фертилизација. Деспина, што нуди вашето здружение? Кога се слушнавме телефонски, знам дека зборувавме за едукации, работилници кои што ги имате педагози, психолози, нутриционисти, доктори вклучено во целата ваша организација со цел да им помогнете на оние кои што се борат со неплодност. Но што поконкретно? Да, можам да кажам дека пред се нудиме точни информации и поддршка. Тие информации ги нудиме во, нели, социјалните мрежи се тука како што се за да ни помогнат да го прошириме нашиот збор и на национално ниво, затоа што ова е проблем кој што зафаќа целата држава. Да. Моментално кога збориме за нашата држава, меѓутоа точни информации во форма на оние едукативни работилници кои што ги спомнавте, значи ние правиме ги нарекувавме кафе средби, едни неформални средби, каде што на тие средби учествуваат гинеколози, IVF специјалисти, психолози, сите оние кои што се вклучени во оној процес на инвитро плодувањето и посетителите или нашите членови имаат можност да постават прашања, да добијат една, ајде да речем, бесплатна консултација за она што, нели, без разлика дали се во процес на инвитро или се спремаат за процесот на инвитро, затоа што тоа може да трае со години, нели? И пред се би рекла поддршка од тимот во смисла на поддршка од тимот на здруженијето, затоа што тука имаме една Viber група која што ни функционира, каде што споделуваме искуства, поставуваат прашања или едноставно некогаш на некој му е потребно да го изслушаме, затоа што доста често оние луѓе кои што се соочуваат со неплодност се чувствуваат дека се сами во таа борба, а нели не се свесни дека многу често луѓето се соочуваат затоа што на светско ниво е 1 од 6 лица се соочуваат со неплодност. Во нашата држава може да биде и повеќе затоа што сме нели помала држава, 40% од проблемот, да речеме, кај жената, 40% е кај мажот и 20% се необјаснати, така да навистина се трудиме да им дадеме точни и навремени информации и да им покажеме дека не се сами во оно што го чувствуваат и го поминуваат како таков. Колку парови имате ли статистика во моментот кој што се обраќаат за ваши услуги и се во борбата за создавање на родителство? Во Македонија моментално нема национален регистар каде што можеме да видиме ние кои се оние бројки кои што нели колку парови се, ги имаме само статистиките од Фондот за здравство за одобрени или неодобрени ваучери за инвитро плодување. Да, како што кажав, на светско ниво е 1 од 6 лица, во Македонија може да биде многу поголема бројката, меѓутоа се почесто гледаме луѓе од Наиве, која е статистиката од Фондот за здравство со одобрените ваучери? Од одобрените ваучери некаде сега да не ја погрешам бројката, некаде беа од 1500 ваучери кои што беа одобрени од Фондот за здравство, меѓутоа секојдневно гледаме дека бројката навистина расте на луѓе кои што се соочуваат со неплодност и причините се многу различни. Дали е животната средина, дали е немањето на навремени информации, така да секојдневно се гледаме дека навистина за жал таа бројка расте на ниво на нашата држава, а и на светско ниво. Зашто најчесто ви се обраќаат и зашто сакаат да се советуваат паровите кои што ја минуваат оваа битка?
Најчесто ни се обраќаат за информации во смисла оние кои што им се потребни за процедурата, онаа документација која што треба да се собере за инвитро процесот, се обраќаат за искуства, дали е тоа со одредена терапија, дали е тоа со одредена клиника, затоа што, нели, како што кажав, групата функционира, па таму за тоа се форуми каде што има популарни доктори, клиники, така. Да, ние се трудиме да им ги дадеме сите информации кои што им се потребни, затоа што навистина често соработуваме со експерти од таа област и сакаме да имаат навремени и точни информации за да може да ги имаат изборите, да може да ги направат многу по-добро. Поедноставно во иднина. Тоа се оние работи за кои што ни се јавуваат најчесто, можеби. Генерално, како да кажам, има еден проблем, ајде би го рекла, на тоа е дека луѓето кои што се соочуваат често се срамат да или да се појават на тие кафе средби или да јавно говорат за тоа, затоа што социјалниот притисок кој што го имаме ние како жени да се оствариме како мајки е навистина голем и е пропратен со прашањето а што чекаш уште, а зошто си? Кога ќе биде првото бебе, кога второто, кога ќе биде второто? Лавиринтот не завршил. Зошто не сте родиле и навистина таков социјален притисок врз жената, а генерално ова е проблем кој што е јавно представен како само женски проблем, а мажот никаде не фигурира, иако тоа е семејствено кое што треба, така да би сакале повеќе мажи да ни се обратат на тие кафе средби, да дојдат на кафе средбите и да бидат вклучени во целиот процес. Горан, колку ајурведата може да помогне во ваквиот здравствен проблем кај паровете? Можеме многу да помогнеме и сме помогнале, да кажам, затоа што имаме многу моќни билки и кажав, кога ќе се знае која е причината, бидејќи... Која е една стара, древна билка која што помага во плодност? Имаме и да кажем и кај нас, тоа е јаглика, која што е, нели, ја имаме и во нашите простори, која што многу се користи во ајурведата за заплоднување, нели? Бидејќи таа самата билка ја нарекуваме ние и билка која што поттикнува и е женска билка, да кажем. Повторно се враќаме кај жените. Не, велам женска билка, ако е, пак велам, треба да знаеме каде е проблемот, каде е проблемот, бидејќи нели ние не вршиме само лекување, туку вршиме и стимулирање, нели, на јајце клетки и така натаму, на нормален или циклус да добие жената, па дури ако е проблем и кај мажот, имаме билки и за тоа, да кажеме, која што е ашваганда, која што многу мина, нели, ја кажуваат како е популарна и е, нели, многу е, сега е ваше хит некој и сите ја зимаат и што треба и што не треба. И затоа велам, кога треба во даден пример да ја дадеме, ја даваме секако, но наменски ја даваме. Бидејќи секоја билка не е само корисна, како што ги пиеме чајовите, нели? Најчесто треба, пак велам, да одредиме што е потребно за одредениот пар или ако е потребно за одредената личност, што треба точно да препорачаме. И кажав, една од билките кои што имаме и кај нас е таа. Ви се обраќаат ли парови токму за вакви проблеми? Трагајки по решението, дали ја сакаат и алтернативата во целиот тој процес? Така. Бидејќи сепак ќе ставаме во алтернатива ајурведата. Да, иако кажавме дека е стара 5000 години, не знаеме точно која е алтернатива и што е, но јас немам проблем со тоа да ја нарекуваат и алтернативна медицина, бидејќи и законски е ставена во алтернативната медицина, но се почести се тие примери каде што луѓето доаѓаат кај што имаат проблем, да кажам, со зачнување, со било какви, па дури имаат проблем и со ерекција, имаат проблем со сите тие проблеми. Ашвагандата и за тоа помага? Ашвагандата помага, да, и кај мажите и кај жените, но пак велам, треба точно да се одреди, бидејќи не можеме така да ги препорачуваме од рака, што велам. Јас им на телефон, најчесто ќе ни се јават, кажете ми што да земам, имам таков и таков проблем, што треба јас всушност да земам, нели? Подобро е телефонска колку Google, доктори, така да и тоа го имаме, верувајте. Или со AI алатките кога луѓето сакаат својата дијагноза да си ја постават и да ја добијат. Да. Но како што кажа Горан, ќе направите еден преглед, па потоа ќе одредите. Најдобро е да одредиме прво да се направи преглед, да се согледа што е точно и потоа ги правиме сите препораки, дали треба билки, дали треба чаеви, дали треба третмани и така натаму, но секогаш е врзано, да кажем, и со начинот на кој што се храниме.
Бидејќи исхраната е, да кажам, 70% од тоа што ги прави проблемите. Бидејќи ние, иако знаеме дека некоја храна ни предизвикува проблем, ни предизвикува било какви здравствени проблеми, ние упорно ја конзумираме, а таа е еден од иницијаторите, да кажам, за настанување на воспаление во телото и така натаму. Така. Мила, најголемиот страв можеби на родителите кои што имаат деца со посебни потреби е дека тие деца нема секогаш да бидат деца. Ќе продолжат да растат, да се развиваат, ќе треба да се вработат, да почнат еден самостоен живот, но родителите и со право нели се исплашени што понатаму кога и они ќе заминат од овој свет како и сите ние. Каква е ситуацијата со семејствата, колку разговараат со вас на таа тема за да се научат оние, нели рековте, бидејќи имате лица над 18 години, да почнат еден самостоен живот да водат, да се грижат за себе, да се вработат, да готват и така натаму да ги извршуваат сите секојдневни обврски. Така. Активностите кои што ние ги работиме секако дека треба да придонесуваат кон градење вештини за независност на лицата што го потсетуваат центарот и кон независно живење. За нас и како организација независното живење е еден многу важен аспект и работиме често на тоа, така да има и различни и работилници и од аспект на готвење, грижа за себе, грижа за домот, грижа за околината, пазарење, управување со пари и слично, така да тоа се исто теми кои што ги работиме. Работиме и на подготвување и документи и за други организации како би можело ова да го работат, така да имаме веќе развиено еден водич и една интересна анализа на темата независно живење со целосна анализа помеѓу Македонија, Грција и Италија, кои беа проектни партнери. Тоа беше од проектот Прогрес кој го работевме. И фокусот е баш целосно независно живење, така да и други организации кои што би сакале да спроведуваат ваков вид активности, да може полесно да ги обучат на некој начин, да кажам, нивните вработени и да можат да видат и да спроведат некои активности. Така да треба да водат кон осамостојување, меѓутоа тоа е севкупен процес, не може само една активност да води кон тоа, дефинитивно. Треба да е процес, треба да се работи подолго време и нели да има некаков друг план и прогрес понатак. Како што напоменавте, да, најголемиот страв дефинитивно на родителите е што со моето дете после мене. И напоменав и уште на почетокот, КРИК е веќе приватен давател на услугата живење со 24-часовна поддршка за лица со попреченост. Координираме 4 стамбени единици, каде што живеат 20 лица со попреченост. На ниво на Македонија вкупно 4 приватни даватели постојат како што сме ние и дополнително и самиот специјален завод Демир Капија во 2022 веќе ја заврши трансформацијата, така да и они се тие кои што имаат стамбени единици или куќи кои што се во заедницата за живење на лицата со попреченост, кои што се без семејна грижа. Така да и по завршување на оние сите семејни процеси што се случуваат, кога лицето би останало само, има простор каде би се вклучило во система. Тука недостатоците може би е секогаш намалена бројка за влез, да кажем, или големи листи на чекање во центрите за социјална работа. Меѓутоа, оние што се итни случаеви секогаш се постапува и има интервентно згрижување за лице кое што буквално нема никој, да кажем. Така, оние кои што нас слушаат во моментов, сакаат да пријават некоја лица со попреченост, како да ве контактираат, да ве добијат, до каде е таа листа на чекање, дали во моментов можеби во моментов, за жал, КРИК нема слободни места и се надевам така и ќе остане, бидејќи кај нас се ослободува место со смрт на некој од корисниците, бидејќи се постојано кај нас, така да сега сме сите супер во одлична состојба. Така. Здрави се. Така да, меѓутоа, секој што има потреба, треба да се отвори, да пристапи до локалниот центар за социјална работа, а понатака центарот ќе поведе целосна постапка. Дури и да нема место за трајно сместување, има згрижувачки семејства кои што се исто така специјализирани, така да некаде во системот претпоставувам дека би се нашло место. Така.
Сакаш Александра да прашаш Мила? Не, јас би преминала кај Деспина затоа што постојано зборуваме за битките, но ајде да дадеме еден убав и позитивен пример. Колку семејствата после завршена битка знаат да ви се обрата дека конечно добиле бебенце. После не знам 5-10 години можеби борба, патот знаеме дека долг е напорен и тежак, но колку ете со радосна вест ви се обраќаат и колку тоа некако ви ја дава надежда да постојано ги водите битките кои не секојдневно ги водите. Да, тоа е едно од оние радосни вести кои што навистина со голема среќа ги добиваме и се радуваме кога тоа е така, затоа што навистина сме свесни и ја знаеме која е долготрајноста на целиот процес и се што поминале паровите и особено, ајде сега морам да кажам жената, затоа што она е таа која што поминува низ целиот процес, навистина го знаеме процесот колку е макотрпен, тие чекања, исчекувања, тие процедури ни што се поминале. И навистина ни е особено драго кога ќе добиеме некоја срекна вест. Имаме такви вести. Доста често добиваме и коментари од луѓето или од јас дури некогаш добивам коментари од пријатели или од некој што се соочува. Навистина убаво ни е што сте тука, ви благодарам. Стварно убави комплименти добиваме и тоа навистина ни е поттик дека ја работиме онаа работа која што треба да ја работиме и сме на вистинското место да ја работиме. За жал ги има и оние приказни кои што не се успешни, меѓутоа да, она радоста е стварно неизмерлива кога ќе добиеме срекна приказна особено по долг период. Да. Горан, неминавно на каков проблем се соочуваат граѓаните во моментот не гледаат, а ако може да дадете еден ајурведски совет кој што секој може да го примени, дури во удобноста на својот дом, кој би бил тоа? Со цел интерес да си го подобри своето здравје, барем малку да помогне во неминавно, дали станува битка за семејство, дали станува здравствен проблем или живее со лице со попреченост. Сите знаеме дека има најразлични проблеми. Па еве еден од вас ајурведски совет кој што може секој да го примени. И примерот што го земавте, нели дали во едниот или во другиот случај, не можеме да ги смениме работите, но можеме ние да си помогнеме, односно да се завртиме кон себе, бидејќи кога ние ќе си помогнеме и се околу нас буквално ќе се реши. Верувајте ми, кога сме ние среќни, не можеме никому со сила да му наметнеме да биде среќен или да се чувствува среќен, но кога ние бар малку ќе си помогнеме себе си, кога ќе ја намалиме стресот, да кажем, кој што е голема причина во животот, е нешто што можеме да влијаеме на околината, кога ние си влијаеме на себе си, буквално влијаеме и на околината. И најчестиот проблем, да кажем, паровите кога доаѓаат кај нас исто кои што сакаат нели да зачнат да имаат нели новороденче или било што, главниот проблем е верувале или не стресот. Значи тие се под огромен психички притисок, еве како што кажа, нели што од средината, што самите себе си правиме и оно што можеме да си направиме е да си помогнеме. Сега како да си помогнеме? Нели ние сите знаеме да филозофираме, но практично како да си помогнеме. Она што можеме да направиме на почеток е да кажеме да внимаваме на дишењето. Бидејќи здивот е она што го имаме, тој бесплатен клуч го имаме во животот и ние најчесто не го ни користиме, мислејќи дека знаеме да дишеме, дека ни е тоа и верувајте кога се раѓаме и кога доаѓаме на овој свет, прво што правиме е вдишуваме, а последно издишуваме. И издишуваме, да, нели? И тоа всушност ти покажува дека циклусот на животот се состои од вдишување и издишување буквално на целиот живот. Сега како да си помогнеме и кажавме дека сите проблеми, да кажам, се врзани со психичката, со состојбата во која што се наоѓаме и сите тие проблеми, да кажам, најчесто настануваат и ги задржуваме во главата. Од таму имаме многу важни точки на главата каде што можеме со мал допир да си помогнеме, бидејќи ние кажав дека природно не ги користиме ресурсите кои што ни се дадени, кои што ги имаме, а кои што ги знаеме, ако ги прашате нашите баби и се, ќе ти кажат, нели, ако нешто те боли, прво што ќе направиш, несвесно е дека се допираш, или мајката кога го боли новороденчето, или бебето, или детето кога го боли, му вели, мама, што те боли, каде те боли, покажи ми, и го допираш. Ти несвесно вршиш трансмисија на енергијата и твојата желба да му помогнеш. Истото можеме да го примениме, да покажеме, нели? Можеме да покажеме. Како? Камерата нека е во фокус на вас. Так, тоа што е најважно, да кажеме, една од точките кои што се многу важни на нашето тело се наоѓа помеѓу вегите
и буквално можеме да затвориме очи и да го исправиме нормално грбот, да го насочиме вниманието на нашето дишење. Било кој од прстите можеме да ги употребиме, иако кај нас да кажеме секој прст има, и оно што можеме да го направиме, да направиме блага масажа помеѓу очите. Значи кружни движења помеѓу вегите и да дишеме нормално. Она што можеме исто така можеме да го направиме, бидејќи по целата линија на нашето чело до горе можеме блага масажа да направиме, почнувајќи од доле нагоре. Секако, пак ќе напоменам, дишењето да не биде насочено вниманието кон дишењето и на тој начин ние всушност влијаеме целокупно на нашето тело. Едноставна многу вежба, уште една од точките се наоѓа помеѓу показалецот и палецот, со мал блак. најчесто вела дека е за главоболка. За се, буквално и за стрес. Главоболките се, да кажам, причината е повторно од стресот, така да оваа точка, допирајќи и однатре и однадвор, нели со мал благ притисок, затварајќи ги очите, бидејќи кога ни се очите отворени, ние секогаш насочуваме внимание таму кај што не треба. Кога очите се затворени, кога дишеме, сето внимание е насочено кон нас, почнува нели циркулација на енергијата во нашето тело, се смирува умот, бидејќи верувајте ми, ако и природно е кога чувствуваме стрес или нешто, кога имаме некаква тежина или непријатност, прво што правиме е вдишуваме и издишуваме. Нели, кој ќе ти рече што издишуваш, не? Така. Тоа е тоа. Природно самото тело си се брави. Колку тапкањето, значи во одреден дел од дали слепоочниците може да помогне? Доколку го смириме телото, го станеме колку што можеме во секојдневие умот и ете да во одредена просторија, дури на работното место, со тапкање си помогнеме. Секако. Сите тие, како што кажав, техники се произлезени од ајурведата. Дали ќе тапкате, дали ќе правите кружни движења, блага масажа, дури акупунктурата, кажав, тоа се енергетски точки на телото кои што можеме многу лесно и едноставно да профункционира енергијата во телото, што е една од целите нели на сите тие техники. Онемо каде што е застаната, само да направиме да циркулира. Секако, да. Дури што велиме и под ладен туш да застанеме, буквално да се прочисти телото, да се прочисти умот. Се надевам дека тоа утринава го направивме со гледачите, а нека го прават ова како вежба и за време на реклами. Така е, тоа ќе го кажав и јас за време на рекламите, нека направат некој од овие совети кои ни ги кажа Горан, точките да ги пронајдете во телото и да го ослободите стресот или главоболката. А секако ние се враќаме по рекламите, вие одморате и ќе продолжиме со овој интересен разговор.